Неколку работи. Колега Велковски, значи, јас не одам остро на кандидатката за директор. Таа е предложена, имате мнозинство, ќе ја изгласате. Јас одам политички контра вашата кадровска политика, која што е катастрофална и на локално и на државно ниво. Така што мислам дека имаме гарнитура која што ништо добро не и донесе на Македонија, напротив, и донесе многу лошо. Вие велите се е добро, се е супер, на прав пат, ние велиме катастрофа е, луѓево се иселуваат, егзодус е, Македонија е едноставно во една ситуација во која што нема среќни луѓе. И тоа се две различни перцепции кои што ние сакаме да ги вкрстиме. Легитимно е да се членува во политичка партија, апсолутно, но не е во ред вие да ни велите непартиски кандидатот. Кандидатот ви е 100% партиски, кандидатката нема резултати, дали е Златко Марин виновен, дали е секретарот на општината, дали претседавачот на советот, кој да е. Најголема општина во Македонија е во катастрофална состојба. Така што, а тоа, извинете, само си ја довршам мислава, колега Велковски, не ве прашам ја приватно кај се гледате, како било што, не, апсолутно, тоа е сечие право. Ја ве прашувам во штабот, дали е член на правна комисија и со вашето избегнување на одговорот, вие го потврдивте тоа. Кажете, партиско е решението. Тоа е легитимно. Повелете.